Минималната плата од март годинава ќе изнесува 26.046 денари, се зголемува за околу 1600 денари. Владата не попушти и пресече дека таа само законски ќе се усогласи. Сојузот на синдикатите на Македонија демонстративно ја напушти седницата на Економско-социјалниот совет. Најавуваат дека борбата за 600 евра минималец и 6000 денари раст на сите останати плати ќе продолжи од улица со протести. Како што се плашевме, на денешната седница на Економско-социјалниот совет, претставниците на владата планираат да ја усогласат минималната плата само онолку колку што е законското усогласување. Сојузот на синдикатите на Македонија не може да биде соучесник во состојба која за работниците значи, односно само за оние работници кои примаат минимална плата 1500 денари, бараме 600 евра минимална плата, за најмалку 6000 денари зголемување на сите останати плати. Министерот за економија Дурмиши ја кажа пресметката. Минималната плата од март се зголемува за 6,86 проценти. Со ова усогласување, минималната плата која во 2025 година изнесуваше бруто 36.037 денари во бруто износ, за 2026 година ќе изнесува 38.507 денари бруто, односно 26,46 денари нето. Тоа претставува зголемување од 2470 денари во бруто износ, односно 1667 денари во нето износ. Премиерот Мицкоски рече дека минималната плата се зголемува, а платите растат секаде каде владата е работодавач. Денеска на дневен ред е информација за висината на минималната плата, која што ќе биде во 2026 година, согласно закон. Очекувам дека на следна владина седница, утре или следната недела, мислам дека уште утре ќе биде, да тоа го поминеме и како влада. И потоа, нормално, согласно висината на минималната плата, од април за март, практично, да почне истата да се исплатува. Работодавачите пред седницата кажаа дека немаат став од своето членство, бидејќи седниците се закажувале 5 до 12. Овој економско-социјален совет е закажан во петокот, напладне, за денеска во 11 часот. И постојано напоменувам дека ваквиот начин на закажување на состаноци е многу несериозно од страна на институцијата која го прави тоа, бидејќи сите ние делуваме институционално и имаме тела во организацијата кои треба да бидат консултирани за било какви точки, особено точки од ваков тип. Уште повеќе што точката за минималната плата беше додадена денеска сабајлево само како една точка, без никакви материјали, без никакви предлози. Од Сојузот на синдикатите на Македонија се децидни дека борбата продолжува од улица. Најавуваат протести за средината на март, а доколку и тоа не вроди со плод, имаат одлука за генерален штрајк во јавниот и приватниот сектор.